Оваа сезона екипата на РК Радовиш ја започна успешно. Стартувавме во август, значи, во термин кога е нормално се стартува со припремниот период. Благодарение на несебичната поддршка од страна на Општина Радовиш, на градоначалникот Сашко Николов и на Советот на Општина Радовиш, ние успешно стартувавме и сме на прагот позитивно да продолжиме во текот на целата сезона. Значи, сезоната ни започна на 20 септември. Сега сме на прагот на третото коло, тоа е утрешниот натпревар против екипата на РК Пелистер и претставува дерби натпревар. Нашите очекувања се пласирање во плейоф завршницата и како таква цел ќе се потрудиме да ја реализираме. Затоа ги повикуваме сите љубители и гледачи на ракометот утре на 4.10.2014 година во сабота во 19 часот масовно да дадат поддршка за нова победа. Утре не очекува еден исклучително важен и тежок натпревар против екипата на Пелистер. Пелистер знаеме дека е реномиран тим, но оваа сезона тие имаат некои финансиски проблеми и затоа не знаеме во каков состав ќе допатуваат во Радовиш. Но сепак тоа нас не треба да ни интересира, важно е екипата да го даде својот максимум и утре да забележиме победа која ќе не однесе, тоест ќе не остави во борба за првите четири места. Сега се наоѓаме на четвртото место, целта е да одиме напред на табелата и да се бориме заедно со Струмица за едно од првите две места. Значи, не е целта моја да бидеме само меѓу првите четири, верувам дека со оваа екипа можеме да бидеме и меѓу првите две екипи. Имаме сега голем хендикеп со повредата на Ивица Илиев, нашиот најдобар играч, кој е повреден. Веќе еден месец отсуствува од тимот, неговото отсуство е забележително, но затоа другите играчи даваат максимум, се борат повеќе и ова е можност во овој период други играчи да се истегнат, да искористат минутажата која што ќе ја добијат сега и да имаат позначаен дел во учеството на тимот во наредните натпревари кои што доаѓаат. Целта е да изиграме една добра одбрана, пожртвувана одбрана, пред се натпреварот да го добиеме во одбраната со контранапади, за во нападот да не се мачиме многу, бидејќи отсуството на Ивица е очигледно. Тоа е, очекуваме утре Радовиш да ја наполни спортската сала, значи тоа е најважно, на играчите им треба поддршка. Друго е кога се игра пред полна сала, друго е кога ќе има стотина гледачи. Радовиш одсекогаш е бил спортски град, салата е одсекогаш била полна, на утре на натпреварот со Пелистер очекуваме да се наполни, лебарите да дојдат во што поголем број и да ни дадат крилја да го добиеме натпреварот и да се останеме таму каде што ни е место, а тоа е во првите четири екипи во борба за плейофот.